Натерен. Јас сакам Македонија во меѓаши, се поврзуваме со Софјана Поленџовска. Добро утро, Тања. Добро утро, Наташа. По прв пат ова утро, одлично се слушаме. Мобилната екипа на Сител телевизија во моментов се наоѓа во населбата Аеродром, поточно пред првата детска амбасада во светот Меѓаши. Оваа недела е недела на образование и токму по тој повод јас ова утро разговарам со Јасмина Соковска-Шектанска, која што ни доаѓа од амбасадата Меѓаши и ќе ни каже кои се мотивите и целта на оваа кампања. Добро утро, Јасмина. Преце, добро утро и до вас и до гледачите на Сител телевизија. Целта на овогодинешната глобална недела на акција за образованието всушност е под мотото образование за сите, односно на секое дете му е потребен учител. Мотивот кој што беше за ова овогодинешната недела на акција да биде посветена токму на оваа тема е огромниот недостиг во светски рамки, но и во Македонија, од квалификувани учители. За секое дете да може да го оствари своето основно право, правото на образование, пред се правото на квалитетно образование, потребни се квалитетни учители. И токму недостатокот од овие квалитетни учители беше причина за оваа година глобалната недела на акција да биде посветена токму на оваа тема. Така, и вие како детска амбасада Меѓаши сте вклучени во оваа кампања, на кој начин? Точно така, веќе 13-та година поред првата детска амбасада Меѓаши се вклучува активно во оваа недела на акција. Бидејќи правото на образование на детето треба да биде загарантирано, пред се правото на квалитетно образование. 13-та година поред ние сме фактички промотори на оваа кампања на национално ниво и координатори. Оваа година првата детска амбасада во светот Меѓаши активно ги вклучи и општините во Република Македонија, а преку нив и секој училиште во нашата земја да земе нели учество во да им се даде можност да земат учество во оваа недела на акција. Така, побаравте од секој училиште овде да се организира, да се спроведе по еден час под мотото на секое дете му е потребен учител. Па на каква заинтересираност наидовте од страна на училиштата? Како и секоја година и оваа година и општините и самите училишта изразија навистина голема заинтересираност да бидат вклучени во оваа акција. Замислата за оваа година е секој училиште на свој начин да си го организира школскиот час на оваа тема, односно да се даде можност на самите ученици да зборуваат за тоа што тие мислат за нивното образование, пред се за квалитет. Меѓутоа исто така да се даде можност и на самите учители да проговорат на оваа тема, да ги дадат своите идеи, своите насоки за тоа што би требало да се стори за Македонија да добие навистина мотивирани и квалитетни учители. Бидејќи без мотивиран и квалификуван учител, како што спомнав, квалитетното образование не е возможно. Така, Јасмина, каква е состојбата во Македонија кога зборуваме на оваа тема, од она што вие го имате како податок? Така, она со кој што располагаме ние како податок, меѓутоа и од Институтот за статистика на УНЕСКО, информациите се навистина алармантни. Ако во 2000-та година бројот на деца кои што не посетувале образование изнесувал 200 милиони на глобално ниво, до 2010-та година тој број опаднат на 132 милиони. Меѓутоа, она што загрижува е фактот дека од 2008 година па наваму, тој број, тенденцијата на опаѓање на бројката стагнира. Значи, немаме некое значително подобрување. Во Македонија во моментов имаме податок дека 18.500 дечиња не се вклучени во редовниот образовен процес. Какви се вашите препораки за во иднина, еве како детска амбасада Меѓаши, на што треба да се работи? Па ние и оваа недела ја посветивме токму на таа тема, дека нели квалитетното образование зависи од квалитетните и квалификувани и добро мотивирани учители. За да се постигне тоа, ние препорачуваме професијата учител да биде издигната на едно повисоко ниво, односно учителите да бидат подобро платени, нивната професија подобро цената, за да бидат тие уште на еден начин мотивирани за да го дадат максимумот. Бидејќи на вистина секое дете и во Македонија и во светот има право на квалитетно образование и тоа право мора да биде загарантирано. Ние како детска амбасада, како што реков, веќе 13-та година поред работиме на оваа тема и нема да се задржиме само на оваа недела. Оваа глобална недела на акција нели трае до 27 април, меѓутоа ние и понатаму ќе продолжиме да работиме на оваа тематика активно, вклучувајќи се во сите релевантни процеси, се со цел подобрување на состојбата во Македонија. Јас наистина за крај ќе кажам се согласувам со вас дека мотивот кај наставниците и професорите е наистина важен момент е и ќе придонесе повеќе да се залагаат, со тоа ќе се подобри ситуацијата во образованието. Јас ви благодарам што бевте мој соговорник. Ви благодарам уште еднаш на поканата и уште еднаш поздрав до гледачите на Сител телевизија.
И толку од ова вклучување, ќе имаме уште едно пред крајот на емисијата, додека ќе се враќаме во студиото. Наташа?